Македонија, за името на Македонија да си остане Македонија. И денес се најдоме од луѓе прости, непатриоти, од луѓе неписмени по историја, за жал, од луѓе што мислат само за пари, за бизнис. Најголемиот срам и грев да го мениш името, да си го придадеш националното. Тоа е прашањето, зашто да живиш во свет? Тоа е. И не само што ги раздели од родителите, ги раздели и од по возраст. Во разни интернати не сместија. Што благодарење на државите тогашни социјалистички не примија, многу се образуваја, завршија факултети, среќно и така.